Поздрав до сите вас, браќи и сестри, до сите они кои по пат на интернет ќе не следат и ќе бидат дел од ова наше заедничко богослужение и проучување на Библијата, на Божјата реч. Денеска многу срца и умови се подотворени повеќе за Бога, за Исуса Христа. Ние се наоѓаме денеска во светот наречена Велика или Голема сабота. Вчера беше Велики петок. Утре ќе биде оној ден кој го назначуваат како Христово воскресение. И така пишува дека во првиот ден на седмицата Исус воскресна. Насловот дека го гледате, ќе зборуваме за значењето на Великден. Многу пати сме слушале проповеди за Великден, за Христовото распнување, за Христовото воскресение. Тоа и денеска повторно ќе ги посветиме нашите мисли да размислуваме за тој голем ден, велик ден, голем ден, ден на деновите. Интересно, пронедов еден извештај дека секоја година илјадници луѓе се искачуваат на планина на италијанските Алпи. Не да имат некоја атракција, да се шетат, туку со посебна цел, да ги поминат станиците на крстот и да стигнат до големиот крст. Значи, ги поминуваат тие патишта, тие станици од една до друга и на крајот доаѓаат до тој голем крст кој таму е поставен. Но еден турист забележал една патека, тешко видлива патека, што води позади крстот. Тешко се вели во овој извештај, се пробил низ густата вегетација и така стасал до крајот. На негово изненадување, после тој крст се наоѓал уште еден друг споменик. Тоа било светилиште кој го символизира празниот гроб. Интересно, од тие туристи, од тие луѓе било целосно заборавено тоа место. Тие само ги поминувале тие станици и тука застанувале. Не продолжувале понатаму како овој турист што се пробил низ оваа густа вегетација и дошол до тој празен гроб. Целосно тој бил занемарен. Грмушките пораснале со текот на времето и речиси сите луѓе доагле до крстот и тука застанувале. На жалост, браќи и сестри, денеска многу луѓе ќе дојдат до крстот, ќе размислуваат за Голгота, ќе офарбат, ќе вапцат јајца, трапезите ќе ги зголемат со поголемо јадење. Можеби на сличен начин и денес многумина доаѓа до крстот, а крстот, знаете, е место на очај. Крстот е место на скршено срце. Крстот е место на разочарување. Крстот е место каде што ги губиме сите наши надежи. Крстот е место каде што ги погребуваме сите наши планови кои сме ги имале. Денеска би рекли дека тоа се гробовите, гробиштата. Таму ги закупуваме сите наши идеали. Не само нашите мили драги, и нас еден ден ќе не однесат. Тука се погребуваат сите наши планови, сите наша надеж, сите наши илузии, тука завршува и богат и сиромав. Сепак, може да кажеме, премалку од нив го надминуваат крстот за да најдат вистинската порака. Сите одат до крстот, а не одат до празниот гроб. Значи, одат тамо до крстот и тука застануваат, меѓутоа, како да го занемаруваат празниот гроб. Јас сакам да зборуваме повеќе токму за тој празен гроб. Навистина, таму во празниот гроб, браќи и сестри, ќе најдеме вистинското значење за Великден. Ајде да одиме да читаме библиски текст или текстови од Библијата. Пред тоа да кажам дека за првите христијани воскресението било се. Тука тие ги вложувале сите своји планови, сите своји надежи. Ако паднал Исус, паѓало се. И ние тоа ќе го видиме малце подоцна. Павле во своето 15-то поглавје или 15-та глава, во првата книга или Послание до Коринќаните, го опишува опширно воскресението на Исуса Христа. Ево јас ќе ви помогнам да прочитаме заедно што пишува Павле. Ако Христос вели не воскресна, тогаш нашата проповед е неоснована. Знаете, кога нема основа, поставаш така директ од само тука директ или некој столб, а нема темел, тој брзо ќе падне. Павле вели, ако Христос не воскресна, тогаш нашата проповед е неоснована. Нашата вера е исто така неоснована. Ако Христос не воскресна, вашата или нашата вера
е без никаква вредност. Наистина, понатаму, што кажал историчарот Филип Шаф, еве што напишал. Воскресението Христово е големото испитно прашање, од кое зависи вистината или лагата на христијанството. Христијанството е или најголемото чудо, или е најголемата измама што историјата ја забележува. Како што Павле кажал, пред малку читавме, ако Христос не воскреснал, тогаш тоа христијанство кое е старо повеќе од 2000 години е без никаква вредност. Само како дзоно кое звече, вели Павле, како прапорец кој удара, а нема никаква смисла. Тогаш нашето одење во црква, нашите дарови што ги даваме, нашите добри дела се без никаква вредност. Сето тоа нема никаква вредност и залудно е, вели Павле, ако Христос не воскресна. И овој непознат човек, за многумина Филип Шаф, вели, ако воскресението е навистина или едното или другото, не може да бидат двете. Или е лага, или е чудо, најголемо чудо во историјата што е забележено, или пак најголемата лага, што некој ја протакнува или ја протукнува, ја гура, да кажеме, преку овие 2000 години. Нешто да вирее, да постои. Замислите, многу великани постоеле, многу луѓе живееле, се заборавени. На овие простори во поранешна Југославија, за нас најпознат е човекот по име Тито. Денеска многу мина од вас го знаете само на телевизија или на некој филм или во некоја книга, ако сте прочитале во енциклопедија. Многу големи луѓе, сега никој не знае за нив. А за ова чудо, за Христовото воскресение, гледате, постојано секоја година се обновува, не застарува никако. И затоа ние денеска зборуваме за тоа големо значење за Исуса Христа, за Неговото воскресение. Но се поставува прашање јас за себе, а и за вас, како може да бидеме сигурни дека Христос воскресна? Како може да бидеме сигурни дека навистина тоа се случило? Какви аргументи би имале за да нашата вера биде јака, или пак спротивно? Има ли аргументи кои го зборуваат спротивно дека тоа е лага, дека тоа е вешто измислена лага? Како да се одговори на тоа прашање, зашто луѓето не прашуваат, атеистите, кои не веруваат во Бога и велат дека тоа е приказка за деца во кои ви верувате. Дали е тоа навистина така? Ајде да споменеме две главни теории против воскресението. Еве ги имаме овде на екранот. Првата е идејата дека учениците биле суеверни, со недостаток на што лесно верувале во приказни за духови. И тие лесно биле изманипулирани и тоа го пренеле на други. И еве до нашите денови денеска. Значи, учениците биле суеверни. И втората идеја, дека учениците биле мудри измамници, кои измислиле приказната за воскресението, за да основат нова религија. Значи, знаеме еврејската религија каква била. И таа не била баш така силна, иако била јака, во смисол, илјадници години постојано се обновувала. Меѓутоа сега учениците еве ќе сакале да воспостават нова религија, ќе измисла дека Христос воскреснал, и таа идеја ќе ја туркат понатаму во својот верски живот. Ајде се осврнеме на првата идеја, дека учениците биле суеверни. Иако и самите ученици, браќи и сестри, многу бавно поверувале во воскресението. Дали е тоа точно? Дали поверувале сите одеднаш? Не. Ќе читаме поделу малце и текстови. Еве, например, да го споменеме Тома. Дали тој поверувал? Не. Тој рекол додека не видам, додека не допрам, да го видам тој воскреснатиот Исус, нема да верувам. Меѓутоа, еве да ги споменеме и двајцата ученици кои се прашувале од Емаус, знаете. И тие не сакале да веруваат и покрај доказите. Слушнале моабети, учениците, жените зборувале дека Христос воскреснал, и тие се враќаат од Ерусалим кон селото нивно, така разочарани, обесхрабрени, велат, пропаднат сите наши надежи. Ете, кога се враќаат луѓе од гробишта, годнели својот најблизок татко, мајка, дедо, брат, било кој, и се враќаме од гробишта така разочарани, оттежнати ни се чекорите, зашто сме се разделили од нашиот најблизок. Така и тие двајца се враќаат разочарани
и евоцираат спомени за настанот кој се случил во претходниот викенд. Така никој не верувал во она што го зборували жените. Така да ова теорија паѓа. Идејата дека учениците били суеверни. Паѓа во вода. Всушност, никој од нив не верувал чврсто на жените кои ја пренеле веста дека гробот е празен. И еве го текстот сега да го читаме, да видиме како останатите учени. Знаете, ние претежно Тома го обвинуваме, Тома, сакаш да видиш, сакаш да допреш. Ајде да видиме какви били неговите колеги. А Исус кога воскресна, во првиот ден на седмицата, тоа го нагласувам, првиот ден на седмицата. Значи, недела е првиот ден на седмицата. Сите оние кои не слушат и гледаат, нека проверат во своите Библии. Тоа го пишува и Марко во 16 глава од 9 до 14. Значи, во првиот ден на седмицата се јави најнапред на кого? Марија Магдалена. Која била таа жена? Тоа беше жена од која беше истерани 7 демони. Таа отиде и им јави на оние што беа со него и што плаче и рида. Гледате, учениците плачеле, ридале. Но тие кога чуја дека е он жив, тој е жив, Исус, и дека таа го видела, што пишува овде? Не поверува. Зарем е можно? Доаѓа некој брат твој, мој, од црквата и ни пренесува вест, а ние не му веруваме. Понекој сме скептици. Овие браќа, колеги од друштвото, во првата јатка, во првата група на верници кои го следели Исуса, вели, не поверуваа. Потоа се јави во друг вид на двајца од нив попат. Тоа се тие за селото Емаус кој оделе, во друг облик. Значи, во живо тело. Исус бил и дух, можел да се претвара. Знаете, кога влегол во просторијата, вратата била заклучена. Сега тој се претворил дули и јадел со нив, клечел, лежел таму поред трапезата и се молел. И знаете, тогаш вели исчезна. Кога одеа в село и штом се вратија, те им кажа на другите, но и ним не им поверува. Најпосле им се јави на 11. Еве ги тие нашите браќа ученици. Тие првите столбови би рекле. И тие се расклателе. И тие не верувале. Кога беа на трпеза и ги укори за нивното неверие и жестоко срдечност, зашто не им поверува на оние кои го видоа воскреснат. Зарем е можно, браќи и сестри, овие наши браќа по Христа биле толку тврдоврати, слушале од очевици, од жени кои го виделе празниот гроб, кои го слушнале гласот на ангелот кога им рекол, што го барате живиот меѓу мртвите. Тие не би можели да бидат лековерни, се освен тоа. Втората идеја за која спомнавме, Евангелијата ги прикажуваат учениците како неспособни за било каква измама. Тие не биле способни да направат таква убава лага во која ќе поверуваат дури и римските војници и оние главните во тоа време. Кога го фатели Исуса, каде отишле учениците? Тоа е, знаете, меѓу стадо овци доаѓаат волци. Овците бегат, кој лево, кој десно. Нешто учениците се распрснале, се заклучиле во собата, плашејки се дека истото може да им се случи и нив. И од страв вели, кој зна колку брави заклучиле, под румската, средната, па горе кај што се криеле. Тие биле толку преплашени кои што не сакале ниту да одат до гробот. Туку грижата за Исусовото тело на кого му е припуштиле? На жените. Тие први дошле. Толку биле преплашени. Тие биле целосно неспособни да измислат некакво воскресение или да го украдат телото. А знаете, ако го измислиле тоа, тогаш можеле да направат некој помудар начин, некој поубава лага во која би поверувале. Меѓутоа, овде гледаме дека жените доаѓаат први. И први ним ќе им се јави Исус, а не на апостолите. Значи, сите Евангелија зборува дека жените први дошле како сведоци на воскресението. И знаете, жените во тоа време биле безгласна буква. Ако на суд треба да дојде жена, не е верувал никој на неа. Може би, од таа традиција учениците, кога рекле жените воскресна, го видовме или слушнавме,
Тие рекле, не, то не е точно. Видите, и во нашите редови во тоа време, кога велам нашите, во редовите на Исуса Христа, мажите како да имале испоценет став кон жените. И тоа световно влијание делувало и на нив, како што денеска многу светско влијание и на нас делува. И кога жените велат, го видовме, тие велат, не. Значи, еврејскиот суд, како што спомнав, не би го прифатил сведочењето на жените на суд. Може би подобро ако тука се најде Петар, ако дојде, например, Јован, па и Никодим. Знаете, тој член на тоа општинско собрание, тој има влијание, репутација во друштвото. А жена? Не. Таа на судот не може да сведочи. Може би некои работи ги измешале самите ученици, односно и жените тоа го кажале. Некоја видела два ангели, некој еден ангел. Знаете, го замешала како да е оне градинерот, како ангел да е, кога го праша. Знаете, жената, каде е телото, кажете ни, ние ќе отидеме. Значи, едноставно и таква информација струи овде. Магдалена Марија го помешала Исуса со чуварот. Дали била Соломона или другата Марија, или сама? Зошто Евангелијата кажува две информации. Зошто жените се представени како да се плашат, браќи и сестри? Тие се представени овде, ете, како да се плашат од она што го виделе. Трето, најголемиот аргумент во корист на воскресението, знаете што е? Тој празниот гроб. Празниот гроб. Кога дошле и виделе, жените се враќаат назад и кој ќе дојде од учениците прв да се увери? Кој? Најстариот и најмладиот. Петар и Јован. Јас ги замислам сега по таа улица, средната улица во Ерусалим, како Петар со тие долами, како биле облечени, најстариот трче или брзи чекори, позади Јован, може би неколку метри Јован напред, трчаат неколку минути, може половина час, не знам колку било далечено, но тие трчаат до гробот. И сега од почит, од респект, Јован према постариот колега, кој први влегол внатре? Петар. Браќи и сестри, треба да име почит кон постарите. Какви да се? Ти имат свој животно искуство. Јован не сака прв да биде тој, па ќе се фали, јас прв го видов гробот дека е празен. Му препушта на Петар. Петар влегува. Ја знаете века оно извештај, кај што крпите негови, облеката била убаво сложена. Убаво сложена. И тук има порака. Ќе зборуваме таа порака во еден од саботините кои ќе има овде предавање во рамките на Исусовото патување низ Јерусалим. И таа крпа која била сложена има своја порака. Зошто не било се расфрлено? Петар гледа, доаѓа Јован и он се уверува и тек сега се враќаат назад. Но да го оставиме сега тоа. Значи, најголем аргумент за воскресението на Исуса е празниот гроб. Телото го нема. Да не било така, браќи и сестри, противниците брзо ќе покажале телото на Исус. Факт е дека телото го немало. Значи, таа гробница била празна, каменот бил тргнат, а 4 мажи, крупни, можеле или требало да го турнат тој камен, за да ја затворат вратата или влезот во самата гробница. Имало, може би, различни обиди да се објасни исчезнувањето на телото, но ниту еден не бил убедлив. А кој бил најубедливиот доказ дека телото го нема? Кој го украл? Учениците. Мислам, кој може да поверува во една таква идеја? Па тие плашливци, па еден Петар, па останатите кои се сокриле таму, никој да не ги знае каде се, тие да направат диверзија и да ги победат таа елитна единица на римската војска, таа стража, да ја онеспособат, да им фрлиле чадни бомби или не знам што да направиле, да дошле ноќе да го украле Исуса. Тешко да се замисли целата специјално избрана стража да заспие на должност која изричито добила наредба од најголемите во тоа време да внимават. За да се извлечат сега, а претходно биле тие поучени што да кажат, така? Учениците го украдоа телото. А знаете,
како може да украде додека тие спиеле. А да спиеш на стража, вие возрастните браќа кои сте биле во војска, кога сме биле на стража, за да те најде командирот или капетанот заспан на стража, одиш на суд, не смееш, тој казна, со затвор се лежи. Зашто ти чуваш тука објект, чуваш луѓе, војници, муниција и се оно што ти е доверено. Значи, стражарското место е стражар да бидеш, не само да стражариш туку и да го сочуваш тоа по цена на својот живот. А таа идеја, дека дошле учениците и го украле телото, навистина била голема лага. Тие биле подготвени за затвор, тепање, камшикување, дури и смрт. Но, ајде одеме понатаму. Најголемиот доказ за Христовото воскресение е токму промената на учениците. Да, рековме празен гроб. Меѓутоа, промената на учениците од сега ќе ги видиме во друго светло, во друг облик учениците, во смисла карактерно. Тие ќе бидат сега подготвени да одат, да проповедат, дури и по цена на својот живот. Петар ќе го видиме таму во Синедрионот или пред властите кои јавно сведочи за воскреснатиот Исус. Ликовите од Евангелието се нови и различни во дела на апостолите. Едни ги наоѓаме ликови во Евангелијата, а во дела на апостолите истите луѓе, ама променити, со променити карактери. Тие сега се појавуваат пред луѓето и сведочат за живиот Господ. Тешко да се замисли дека тие глумеле, дека го сокриле мртвото тело и тие сега глумат промена, изборуваат проповед во нешто што и самите не верувале. Не. Телото на Исуса не било сокриено, туку тој воскреснал. Ова промена била можна, браќа и сестри, само со силата на Светиот Дух, која можела да се спушти само откако Исус воскреснал и се вознал на небото. Еве првата точка. Христовото воскресение носи промена во нашиот проблематичен живот. Тој им рече, не бојте се, вие го баравте Исуса Назареецот, распнатиот. Он воскресна и не е овде. Еве го местото каде што беше положен. Но одете, гледајте сега што им кажува овие ангелите. Одете, кажете им на учениците негови, пази, ова го кажува ангелот на сестрите, на жените. Одете, и кој се споменува прв овде сега? Ето овде се споменува Петар. Зошто Петар? Да, добро, тој беше постар. Меѓутоа, сега Бог, Исус ке му даде на Петар втора шанса. И денеска и нам Бог ни дава втора шанса. Да се вратиме, да се покаеме. Овде вели, кажете му на Петар, не ми вели, оди кажете на Јован, па кажете на другите ученици. Кажете му на Петра, дека он оди пред вас. Исус ќе оди пред нив, пред жените во Галилеја, таму ќе го видите како што ви беше рекол. Наистина, какви утешни зборови, какви зборови на охрабрување, браќи и сестри. Ангелите му велат, го барате распнатиот Исус од Назарет. Зошто беше спомнат Петар? Ево уште еднаш се подсетиме. Затоа што Петар еднаш јавно го негираше. Тој колку пат се откажа? 3 пати. Замислете, требаше сега Исус да му посвети посебно внимание. Петар го негираше јавно Исуса. И сега Петар чувствува голем товар вина над своето рамо. Се чувствувал, можеби, и одговорен за смртта на Исуса, што не беше повеќе ратоборен. Воинствен таму, знаете, во градината, кога му го отсече увото на Малхо. Петар сега ќе добие втора шанса. Браќи и сестри, да го оставиме Петар. Ајде се наречем ја Петар и ти. Исус и нам ни нуди денеска втора шанса. Тој знае дека не сме совршени. Тој знае дека сме притиснати од човечките грижи. Забораваме на излезот што ни го овозможил Исус преку своето воскресение. Да, Исус знае какви сме. Тој не сака толку многу што умрел, вели Библијата, и воскреснал за нас. Да, тој Петар слика твоја и моја. Може место Петар тука да биде моето име, твоето име, секое наше име. А смртта на Исуса Христа, браќи и сестри, е темел на еден нов живот,
живот кој е изменет само со Светиот Дух, со силата на Светиот Дух. И само таа промена не била кај Петар. Таа промена ќе ја видиме кај останатите ученици. Иако до тогаш се лактале кој да биде на прво место, но затоа ќе им треба 10 дена во горната соба да тамо ги измазнат своите несогласици, недоразбирања. Тамо во горната соба ќе имат време која полека ќе отворат вратата на своето срце да Духот Свети делува целосно. Знаете, предходно, неколку часови, значи во четвртокот навечер, кога биле на светата вечер и кога бил Исус во Гецеманија и кога го фатиле веќе, го сослушувале тие часови ноќни. И кога дошол пето Голгота, Исус ги оставил учениците разочарени, обесхрабрени. Но во дела ги гледаме променети. Тука тие се подготвени сега дури своите животи да ги дадат за Исуса. Сега се подготвени да го преврнат светот наопачки во духовен смисол. Воскресението и слегувањето на Светиот Дух ги ослободило нивните, би рекол, духовни и морални потенцијал кој го имали или сили. Кај секој од нас, браќи и сестри, има нешто што е сокриено на добро. И само Бог чека прилика да го тоа ослободи. И ке слушаме некоја сестра таму зборувала, некој брат таму проповедал и се обратиле луѓе. То кај секој од нас го има. Бог чека само прилика да тие потенцијали се ослободат, како што и тоа го направил Петар. Ајде уште еднаш да се подсетиме на тој голем Петар. Сега е голем, но Исус морал да помине едно време со него, зашто му е потребен Петар. Петар ќе биде првиот столб кој ќе страда ради Христа. И ти си му потребен на Исусе, јас. Тие духовни Петрови, Петар, Исус гледа во тебе и во мене. Интересно, уочи Голгота, уочи смртта на Исуса, Петар ќе падне. 3,5 години тој бил жесток ревнител за Исуса, но ќе се покаже сега слабоста негова. Ќе се покаже слабоста негова. Петар трагично паѓа. Рековме веќе, ќе повторам, 3 пати се откажал од Исуса. Тој се колнел, зарем е можно, се колни, се моли, како никогаш да не го почувствувал влијанието на Исуса Христа во својот живот. Потоа излегол во ноќта да плаче горко. И кога Исус умрел, тој сега им се придружува на своите колеги во горната соба, влегува кај нив и е подготвен да умре сега за Исуса Христа. Му е жал, но затоа Исус ќе му даде втора шанса. И пишува Јован во 20 глава 19 стих, вели, биле зад затворената врата поради стравот од евреите. Но ако ќе свртеме неколку страници после Јован 20 глава, доаѓа која книга? Дела на апостолите. Таму ќе го видиме делувањето на Светиот Дух. Дела 2 глава, сега ради времето да не читаме, 3 глава, 4 глава. Го гледаме тој ист Петар, го гледаме тој ист човек, како стои смело и бестрашно го проповеда Исуса Христа. И вели првиот текст дека се крстиле колку илјади луѓе? 3000 луѓе. Јас не знам. Сум крстил преку 100 за време на мојот мандат на служба. Не е битно сега бројката, него сакам само една мала споредба. 40 години сум проповедал и се уште проповедаме. Се крстиле преку 100, може 150. Не е важна бројка. Петар ќе крсти во еден ден 3000 луѓе. Каква е таа радост? За еден верник, за еден проповедник, најголема радост не се парите, службата, односно платата. И то си има своја тежина. Ама најголема радост за секој од нас треба да биде кога тука ќе влезе во овој базен наш пријател, кој сме го приготвувале за крштевање. Тоа е како вие мајки, татковци кои имате мали деца. Се раѓа детето, продова. Тие се најубавите моменти кога детето ќе почне да први се тетура лево-десно, ваму, таму ќе падне и на крајот застанува на свој нозе. И затоа раѓањето на духовен верник е како физички пород, мајка која го раѓа своето дете. Или формирана црква. Да формираш црква од 5, 10, 15, па тоа е труд.
Не твој и мој, туку тоа е Божје дело, но Бог работи преку луѓе. Замислете Петар сега, тој разочараниот кој се откажал 3 пати, ќе направи чудо со своите проповеди. 3000 луѓе поверувале во Христа и се крстиле истиот ден. Ако ги гледаме следните глави во Дело на апостолите, ќе видиме Петар како успешно се брани пред Синедрионот, достоен да претрпи срам за името на Исуса. И понатаму го гледаме како спие во својата келија, ноќта пред неговата очекувано убиство. Ќе биде убиен. Симон Петар е нов човек, браќи и сестри. И сега се прашаме што довело до промена на тој човек. Еве што дошло. Ова била лозинката што тој ја прифатил целосно. Јас сум воскресението и животот, кој верува во мене и да умре ќе живее. Овде, овие зборови кај Петрата добиле нов елан, ново срце, започнал нов живот. Браќи и сестри, ако се забораваме, да запамтиме ова реченица. Великден нема вредност ако не му дозволиме на Светиот Дух да ја направи истата промена во нашите животи, промена поради фактот што Исус умрел наместо нас и што е победил смртта со самото воскресение. Значи, Великден нема вредност. Великден не е во јагнешко месо да ставиш на трапезата, кој го символизира Исуса Христа. Знаете, ако нема јагнешко, тоа не е Великден. Не е точно. Великден не е вапцување на јајца, само вапцување на јајца. Пред некој ден одев низ улиците и новинар со камера и една репортерка вели: господине, да ја прашам, повелете, во кој ден се фарбат јајцата? Кај ме најде мене баш да ја прашам. И вели: а каква боја се фарбат јајцата? Ми беше незгодно сега, ја викам, ја не фарбам јајца. Викам, ние не фарбаме јајца, а каква боја? Па традиционално црвена. И тука прекина разговор, зашто видов дека немат соговорник, сега ја да им проповедам контра нив, односно она што тие го размислуват. И сака изгледа да направат репортажа уочи сега четврток и тие денови на фарбање на јајца. Ете, луѓето само одат на тоа. Каква боја, кога се фарба, дали пред зоре, дали у 5 сатот, четврток, дали у петок, дали треба јагнешко, дали треба пилешко. Еве, тоа за некој се сведува само Великден, браќи и сестри. Великден нема вредност, ќе се повторам. Ако не му дозволиме на Светиот Дух да ја направи истата промена во нашите животи како тоа што Духот Свети го направил во времето на Исуса Христа. Да, Великден е тажна вест, но од друга страна и радосна вест, зашто тука Исус воскресна, вели Библијата. Јас сум воскресение и живот. Тоа значи дека животот не е безсмислен. Кога ќе ги спратиме нашите мили драги, не е безсмислен. Тоа е само временско почивање, кај што нашите, па и ниен ден кој ќе дојде време, ќе почиваме таму. Кога повторно ќе дојде Христос, ова изјава 100% ќе се оствари. Ова вест довела до промена, браќи и сестри, во животот на многу луѓе. Таа направила многу луѓе, нови луѓе, зашто поверувале во воскреснатиот Исус. Второ, Исус го победува нашето неверување. Ајде да го читаме текстот во Лука. А тие беа Марија Магдалена и Јоана и Марија Јаковова и други со нив, што им го кажа тоа на апостолите. И нивните зборови им изгледа како лага. Гледате учениците колку паднале ниско. Тој е еден како акумулатор. Една школата тука гаража палам, так прави, не сака ништо. А свети таму. И го викнав од сервисот човекот, дојде, он има еден друг мал акумулатор, стави и запали. Учениците биле таква вера, слаба. Свети таму тие сејаличките, но не може да ја потикне, да ја потурне турбината или оно во мотор што треба да запали. Тие биле толку слаби, ниско вели во нивната вера, што не верували, им се сметаше, им се изгледаше како лага и не им поверува. Но Петар стане и отиде бргу до гроб. Еј го сега Петар. Станува и кога се наведна, го виде внатре самиот
покров, го виде само покровот и се врати, чудејќи се сам во себе за она што станало. Наистина, Петар не верувал, не верували другите ученици. Но, браки и сестри, кога и ние нема да веруваме некогаш во животот, не отврла Исус. Исус не го отворил Петар што не верувал и другите ученици. Ниту Тома. Исус денеска не ги отвора луѓето кои имаат сомнеш. Се додека тие се искрени и не ги отворилат сите начини на кои тој може да дојде до нив. Сомнежот понекогаш е добар. Зошто е добар? Сомнежот може да игра важна улога во процесот на размислување за тешки моменти и прашања. Знаете, некој само прифаќаме здраво за готови голтаме, а не сме размислували утре кој ќе дојдеме сами да се браниме и чека да го прашам проповедникот, старешината, братот, тој знае повеќе од нас. Го нема. Затоа сомнежот ни дава момент да испитуваме, да копаме. Подобро да се сомневаме гласно, отколку да се сомневаме тивко. Дали е јасна таа реченица? Подобро е да се сомневаме гласно, отколку да се сомневаме тивко. Има повеќе верба во оној кој инсистира да биде 100% сигурен, отколку во оној кој повторно или површно го повторува она зашто никогаш сериозно не размислувал. И затоа Исус им дава на сите ученици, и на Тома, и на Петар, втора или трета шанса. Сега прашање, зошто Исус не се појавил почесто меѓу луѓето? Зошто Исус го ограничувал своето јавување претежно меѓу кругот на учениците? Еве сега ќе спомнам. Зошто Исус не се појавил, например, во палатата кај Пилат? И би рекол, Исусе, односно Пилат, еве, јас сум Исус. Јас сум оној од небото дојден. Немаме таков извештај. Зошто не се покажал во Синедрионот, во општинското собрание? Исус никаде нема таков извештај дека се појавил. Или кај што имало мноштво луѓе. Ја не знам зошто. Но може би има еден одговор, а тоа е овој одговор што јас мислам дека држи вода, што би се рекло во зборовите во Јован 20:29. Блажени се оние кои не виделе, а веруваат. Браќи и сестри, Исус толку докази им дал на своите ученици, што им било невозможно да не веруваат. Исус го прекршил своето правило кога станува збор за охрабрување на верата. Може би Исус премногу го открил својот идентитет пред своите ученици. Зошто Исус го открил премногу, предлабоко отишол да се открие себе си пред учениците, а кај другите луѓе скоро никош не се појавува. Знаете зошто? Исус морал тоа да го направи, за да бидат учениците целосно убедени во она што лично го видели и слушнале. Затоа што тие тоа треба да го напишат овде, а ние читајќи го тоа да поверуваме. Значи, Исус затоа почесто се откривал на своите ученици, на тие учевици. И затоа ќе каже Петар, мислам дека пишува, оно што го видовме и нашите очи го опипаа. Па Петар беше горе, знаете, на гората на преобразување со своите колеги. И тие ќе молчат неколку месеци и во дела ќе го откријат. Зошто? Што се случувало горе? Ќе призна дека биле спанковци, дека спиеле, наместо да се молат. И затоа Исус вели, блажени се оние кои не гледаат, туку веруваат. Сега прашање за мене, за тебе, зошто јас верувам во воскресението? Веруваш ли ти во воскресението? Верувате ли вие, драги пријатели, во воскресението? Посед бројни аргументи во прилог, но не и непобитни докази. Да постоеле 100% докази, тогаш не би било потребно вера, така? И затоа е потребна вера и во овој сегмент на воскресението. Ние тоа го читаме врз основа на овие извештаи кои ги наоѓаме во 4 евангелија. Сепак јас верувам во Великден, браќи и сестри, затоа што во длабочината на душата сакам тоа да биде вистина. Сакам еден ден доброто да го победи злото, да животот ја победи смртта. Верувам затоа што го запозна Богот на љубовта. Богот на љубовта мора да најде начин да ја победи смртта. И не само тоа, Бог наоѓа начин да го надмине, ние да го надминеме со Негова помош,
нашето неверување. Денеска многу луѓе ќе има добра трпеза. Ќе офарбат и кое јајце. Но во вторник, кога ќе заврши ова церемонија, ќе си вратат на стариот начин на живење. Од среда, кога ќе ги прашаме што беше минатиот викенд, па беше празник. Хубаво беше, се најадовме, се напиевме и сега пак постара. Исус треба да се раѓа, како што велиме за Божик, како што велиме сега за Великден, да се раѓа секојдневно, да умира секојдневно, односно да воскреснува секојдневно во нашите срца. И затоа, браќи и сестри, Бог не отврла кога ние ќе имаме сомнежи. Кога ќе се појави некој сомнеж во нашите срца, се додека искрено сме на Негова страна. Дури кога сме на Исусовата страна, може се појави сомнеж. Петар каде паднал? Во кафана бил. Каде бил Петар? Па тој беше 24 часа со Исуса и таму падна. Таму се покажа, се појави сомнеж. Бог не отврла поради нашата привремена слабост, страв, двумење. Се додека сме на страна на Христа. Сепак тој сака конечно да не направи смели сведоци. И одеме сега на последната точка. Не треба да се плашиме од смртта. Христос ја победил. Наедноставното значење на Великден, браќи и сестри, е дека живееме во свет каде што Бог го има последниот збор. Бог го има последниот збор. Ако живееме во петок, ние сме најнесрекните луѓе. Ако живееме во петок, знаете, изгледало дека злото е господар на животот. Дека злото доминира. Најсветата, најмилата личност, што некогаш живеела на ова земја, е мртва во својот гроб. Распнат помеѓу злосторници. Лете, немало друга потешка споредба да Исус го споредат со злосторници, со разбойници на крст. Немало во тоа време. Оној кој ги потикнувал на големите надежи кај луѓето, сега умира на најсвиреп начин. Тие часови, знаете, од 9 часот, кога бил раснат, до 3 попладне, 6 часа Исус висел на крстот. Тоа биле најтешките денови за човештвото. Сите надежи кај луѓето умреле. Оној кој лекувал со своите раце сега биле лабави, односно сега биле мирни. Овие биле најтемните денови, би рекол, за нашата човечка раса на оваа земја. Ако Цезар би можел да му стави крај на животот на Исус, тогаш никој не може повеќе да се надева на ништо. И затоа надежта во тие мигови, треба малце да ги сватиме учениците, зошто се сокрили. Им било лесно. Нивната надеж паднала, како во длабока вода. Тие биле сега предмет на исмејување, на подсмев. Меѓутоа, тогаш доаѓа ова утро, ова сликата, ова од десната страна, доаѓа она утро неделно. И она велиденско утро, каде што ќе се слушнат зборовите, Исус воскресна. И од тука доаѓа тој збор, што сега од овие денови, луѓето ќе се поздравуваат таму колку 40 дена, Исус воскресна, а другите ќе возвратат на вистина воскресна. Овде ќе триумфира доброто, на злото ќе му дојде крај. Од тој момент кога Марија Магдалена го открила тој збунувачки, но радосен факт на победата, никој чие срце е чисто и чии напори се искрени, нема повеќе причина за страв, браќи и сестри, нема повеќе причина за жалост, нема повеќе причина за отугеност, нема повеќе причина да се повлекуваме и некој си помислува дори животот да го прекраде, зашто се наоѓаат во тешка ситуација. Еве еден пример. Еден татко се возел со своето синче, пролетно, предпладне како денес. Се возеле со својот татко по селскиот пат. Полека, но џамот бил отворен прозорецот. И додека така се возеле, одеднаш влетала мува, односно пчела, натре во колата. Почел да брмчи, и детето се уплашило, било алергично на убот на пчели и се плашило, се криело зад задното седиште, а таткото брзо реагирал. Ја фаќа пчелата, ја ставил на својата рака, овде, ова малата слика, и потоа ја пуштил. Но, штом пчелата повторно пошла да зуи во
автомобилот, детето повторно почнало да плаче. Таткото ја забележил паниката на лицето на детето и рекол: сине, ја гледаш ли мојата рака? Веќе не треба се плашиш. Дозволив да ме боцне пчелата наместо тебе. Пчелата веќе не може ништо да ти наштити. Реки сестри, сатаната е таа пчела која го боцнала Исуса. Пише во 1 Мојсеева 3:15. Тој е пророчки текст кој се однесува на Исуса Христа. Сатаната го каснал Исуса на крстот, но еве што вели Павле. Што се случува? Каде е твојата победа смрт? Каде ти е осилото смрт? Осилото на смртта е гревот, а силата на гревот е во законот. Но благодариме на Бога, кој ни дава победа преко нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Браќи и сестри, ова е пораката за Великден. Ова е пораката за Христовата смрт, но и за воскресението. Ова е пораката која треба да ја слушне целиот свет денеска, кога многу срца се подотворени, кога многу умови ќе се насочени кон овој настан. Не треба се плашиме од смртта. Христос претрпел втора смрт место нас. Од ова првата смрт, која Библијата ја нарекува сон, сите ќе не задеси ако светот уште потрае. Но благодарение на неговата победа ние сме избавени од гребот. Затоа овде во ова послание или посланица 1 Коринтијаните Павле јасно ќе каже, ќе викне на сав глас: каде е твојата победа смрте? Каде ти е она боцката усилото? Таткото ќе каже: сине, еве мене ме боцна пчелата. Ти биди спокоен. Немој да се плашиш. Осилото на смртта е гревот, а силата на гревот е во законот Господов. Понатаму вели одговор на прашањето смрт, каде ти е осилото? Христос го презеде тоа на себе. Тој дозволи да биде пробуден за нас. Но тој воскресна. Нема повеќе страв. Нов живот е пред нас. Не треба да се плашиме од смртта, затоа што сме спасени во Христа. Браќи и сестри, тука завршуваме. Но ево уште две реченици. Денес вели Библијата дека Христос е на небото. Ете ја сликава, кај што уметникот го нацртал тој настан, кога повеќе од 120 души тамо некаде близу Јерусалим доше да го испратат Исуса и да му посакат пријатен лет. Но Исус рекол: повторно ќе дојдам. Што рекле овие двајцата мажи, ангелите? Луѓе, галилејци, што гледате? Он Исус, кој сега го испраќате, повторно ќе дојде. Тој се вознел. Според неговото ветување, тој ќе дојде повторно на оваа земја. Но не сега како бебе, не оној кој ќе го плукаат, кој ќе му става трнов венец, тој ќе дојде како спасител. И затоа да се приготвиме за таа средба. Тоа ќе биде оној небесен Великден, кај што ќе го прославиме заедно со Исуса, зашто Исус ќе ни служи, таму вели во Матеј и во Евангелијата. Но на света вечера, кај што уште еднаш ќе се подсетиме на тој Исусов пат. Исусов пат на оваа земја од 3,5 активни години и кога на крајот ќе го даде својот живот и ќе воскресне, да еден ден ти и јас бидеме со него во вечноста. Нека му е слава на Исуса за ова порака и за неговата смрт, но и за воскресение. Амин.